Повеќе организации, како извидничкиот одред Еквинокс, Мрежата за рурален развој на Македонија, локалната акциона група Плачковица, Општинското основно училиште Ванчо Прке од Штип, Електролајт и Штипската општина, потпишаа меморандум за соработка. Меморандумот се однесува на следново. Верувам дека со оваа продлабочена соработка во прва фаза, она која што е и цел првенствена, е адаптирање на простор во една рурална средина како што е селото Селце, еден простор кој што со годините наназад беше запоставен, руиниран. Навистина сме среќни што имаме честа да го потпишеме овој меморандум за соработка и да бидеме еден пример за сите останати, каде што организациите, граѓанскиот сектор, заедно со бизнис секторот, донаторите и секако институциите ќе покажат како може да функционира целото тоа партнерство. Особено ни е драго што во оваа акција имаме млади луѓе кои што имаат своја цел, кои што имаат навистина една успешна соработка и желба за продлабочување на овие иницијативи кои што доаѓаат во руралните средини. Ова е трета иницијатива која што се спроведува на територијата на општина Штип, а девета на територијата на општина, на територијата на ЛАК Плачковица, во која што се општина Штип, општина Радовиш, општина Кончи, општина Карбинци. Кои се очекуваните резултати од потпишаниот меморандум, кој е тежок над 1 милион денари? Од оваа иницијатива јас очекувам дека ќе се прво подобрат животните, ајде, условите за престој во руралните средини, поготово во село Селце, каде што зградата, како што и напомена и претходните соговорници, дека е во дотрајна состојба. Фокусот е да што повеќе се мобилизираат и се воспостави една синергија и вмрежување со сите партнери кои што на почетокот ги спомнав, значи и општините, и граѓанскиот сектор, и бизнис секторот, да се мобилизираат исто така ресурси, не само преку програмата која што ги дава, значи, средствата, него мобилизација на ресурси од сите овие партнери што ги спомнав. Во наредниот период се очекува интензивирање на оваа иницијатива за побрз развој на руралните средини, но не само во Штипско, туку и во регионот.